Утро во Скопје се разбуди во магла која потсети дека пристигнува сезоната на загаден воздух. Не дека во летните месеци нема загадување, но сепак во зима ситуацијата е алармантна. Скопје со години е еден од најзагадените градови во Европа. Скопје со години се бори со загадувањето, ама само преку најави и соопштенија на властите. Затоа сега е време Орце Ѓорѓиевски во соработка со централната власт сериозно да ја свати работата и да се најде решение за сузбивање на овој проблем. Ѓубрето на улиците беше најургентно за решавање, но и ѓубрето во воздухот не смее да чека. Заврши акцијата 72 часа за чистење на Скопје на новиот градоначалник Орце Ѓорѓиевски. Тој синоќа изрази задоволство и информираше дека биле собрани преку 4.500 тони отпад, се измиле улиците и плоштадите, се исчистило коритото на Вардар, почнало чистењето на Вардариште, а комплетно ја исчистиле и депонијата кај гробиштата во Бутел. Градоначалникот најави дека оваа акција ќе продолжи и во иднина. Своји коментари на акцијата дадо и граѓаните на социјалните мрежи. Скопјани претежно беа задоволни, но имаше и такви кои акцијата ја нарекоа политички маркетинг. Имаше и коментари на граѓани кои даваа предлози не само за чистењето, туку и во други области од функционирањето на градот, што треба Ѓорѓиевски да преземе во наредниот период. Ќе остане ли сметот и ѓубрето единственото, пошто скопјани ќе паметат Данела Арсовска. Таа кога пред 4 години ја бараше довербата, настапи со програма и ветување на 69 страници, а сега отчет не даде ниту со 6,9 збора. Граѓаните очекуваат детален извештај за сработеното со конкретни спецификации, каде се потрошиле половина милијарда евра од 4 годишни буџети за време на нејзиното началствување. Арсовска пред 4 години вети многу убави и потребни проекти, како што се 5 нови мегапаркови, 5 нови булевари, обновена универзална сала, набавка на 250 нови еколошки автобуси, вети и најдобар луна парк на Балканот, жичарница од Скопје до Средноводно и садење на 100.000 дрвја секоја година. Се уште не е доцна да даде отчет. Сигурно и има реализирано нешто од ветеното, сигурно нешто сработила. Треба само да се потсети. Ако на функција дојде со програма и ветување од 69 страници, може на заминување да даде отчет, па макар и со 6,9 збора. Во централното подрачје на Скопје има повеќе импровизирани тезги кои делуваат несоодветно на просторот, а некои и грдо. Од општината истакнуваат дека инспекцијските служби спровеле вонредни инспекцијски надзори на плоштадот Филип II и на влезот на старата скопска чаршија, и при тоа утврдиле постоење на повеќе диво поставени и заградени објекти. За 10 од нив се донесени решенија за нивно отстранување во рок од 5 дена. Доколку собствениците не ги отстранат објектите во наведениот рок, општина Центар ќе пристапи кон нивно отстранување. Од денес 55 автобуси од приватните превозници се вклучуваат во јавниот градски сообраќај на Скопје. Ова би требало да го подобри градскиот превоз во главниот град. Представник на приватните превозници истакна дека имаат еколошки автобуси и дека се надева дека ќе се смени возниот ред за автобусите да пристигнуваат навреме како што пишува на таблите. Новиот градоначалник на Скопје Орце Ѓорѓиевски на пресконференција заедно со приватните превозници рече дека покрај постојните ќе се вклучат и нови автобуси на кои им се дадени лиценци, за да се надомести недостатокот од возила во јавниот превоз. Од друга страна, најавата на новиот скопски градоначалник најде на критика од партијата Левица. Тие прашуваат зошто на Ѓорѓиевски и на советниците на ВМРО ДПМН приоритет им е набавка на нови автобуси за приватните превозници, наместо за јавното сообраќајно претпријатие Скопје. Рано утрово во СВР Скопје е пријавено дека на крстосницата од улица Ленинова и улица Столтенбергова возило удрило полицаец на должност. Имено патничко возило Hyundai со скопски регистарски ознаки, управувано од 38 годишно лице од Скопје, удрило во полициски службеник кој извршувал службени дејствија. Припадникот на МВР се здобил со телесни повреди кои биле констатирани во градската општа болница Свети Наум Охридски. За само 2 дена во Скопје викендов се приведени 10 лица на различна возраст кои поседувале дрога. Загрижувачки е што најмладиот има само 14 години. Полицијата на различни локации ги уапсила овие лица затоа што кај нив се пронајдени и одземени марихуана и бела прашкаста материја.
Полицијата синоќа го апсила возачот кој синоќа во аеродром во близина на кулите Джевахир со автомобил удри во контейнери и во возило, пошто го напуштил местото на несреќата. Станува збор за 22 годишен државјанин на Турција со привремен престој во Скопје. Против него е поднесена прекршочна пријава по 3 основи: управување возило со недозволена брзина, возење под дејство на алкохол и напуштање на местото на сообраќајната несреќа. Македонскиот јазик е еден од главните столбови на македонскиот идентитет. Тој е исправен пред многу предизвици. Еден од предизвиците е и се почестата употреба на странцизми. За ова се прозборе денеска на Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков, Скопје, каде до петок се организираат 10 отворени денови со кои ќе биде одбележан и Светскиот ден на науката 10 ноември. Иако зборуваат на македонски јазик, употребуваат премногу странска лексика. Додека е на лексичко ниво, ќе речеме дека може да биде минлива категорија, минлив процес. Меѓутоа, навлегувањето во рамки на граматичкиот систем е веќе голем проблем, затоа што на тој начин всушност се влијае на структурата на јазикот, појасни директорката Јованова Грујовска. Според неа мора да има свест и меѓу новинарите, наставниците и родителите, и тоа да се пренесе на младите генерации. Македонскиот јазик се зборува само овде во независна Македонија и македонскиот јазик ќе постои додека ние го употребуваме.